Би сакал да го повикам Државниот завод за ревизија и Обвинителството да ја испитаат и работата на Агенцијата за пошти, која што треба да е регулаторно тело, но е сѐ освен регулаторно тело, и да видат како се издавани лиценци за работење на приватни пошти, кои што работат буквално од подрум. И дај Боже на претходната власт намерата да била приватизација на Македонски пошти, иако јас не се слагам со тоа, но нивната цел не била ни приватизација на Македонски пошти, туку била пропаѓање на Македонски пошти и отварање на неколку приватни пошти, што мислам дека ви дава одговор на сите прашања. Сакам да споделам уште една информација која што не е позната во јавноста. Знаете дека централниот објект на пошта, за жал, настрада во пожар. Јас заедно со министерот за култура, со поддршка на европската делегација, формиравме работно тело кое што интензивно работи тоа да стане еден мултимедијален музејски центар. Планот на претходното раководство било да го издаде за ресторан со кабаре.